поставување тоа на оваа диагноза. Иако сметам дека вас или овој настан денеска го испревари еден друг многу важен министер во поранешен до душа, во владата на Груевски, кој е исто така поранешен премиер, кој во своите бескрајни шепотења по телефон со својата колешка министерка за внатрешни работи, поранешна, исто така, и кажа, ние сме лудаци. Во една таква искреност, на навистина луцида интервала, која за момент зазвуча и како политичка зрелост, ние уште еднаш добивме едно ново отрезнување со секоја нова конверзација која откривавме во тој период. Доживувавме нови сознанија, но сознанија на нешто што веќе добро го знаевме, бидејќи нашиот пат низ ова авторитарно општество е навистина долг. И нашите маки кои ги имаме како граѓанки и граѓани, како луѓе кои секој ден мораат да се разбудат, да го изодат целиот ден, да ги нахранат оние кои зависат од нив и да заработат парче леп и да можат да се платат сметките на крајот на месецот. Добро знаевме дека тие се лудаци. И добро знаевме дека трошат за чоколадо, а се нема за леп. Се разбира, тоа беше однесување кое можеше да се детектира и во други периоди. Меѓутоа, јас би се осврнал сепак на овој 10, речиси 11 годишен период во Република Македонија, кога забележуваме навистина сериозни новини во тоа како се третира една држава и едно општество. Ние веќе одамна можеме многу лесно да опишеме, да дефинираме, да идентификуваме и да карактеризираме се што се однесува на заробената држава. Заробената држава во Македонија не е ниту новост, ниту пак може некој да ја скрие со било каква медиумска кампања, тежок, бескрупулозен притисок и насилство. Не може со ништо да биде скриено. Меѓутоа, откако ќе се киднапира една држава, откако ќе се заробат сите институции на сите нивоа, почувајќи од националното, завршувајќи со локалното ниво, откако ќе се заробат институциите на образованието, здравството, социјалната правда и сите останати институции кои се важни за пулсирање на животот на една држава, тогаш не смее да се застане таму. Зошто? Заради тоа што следниот чекор е дека треба луѓето да се убедат, да бидат убедени во тоа дека така треба. Значи, заробена е државата, но така треба. Што значи тоа? Дека за да се убедат луѓето, дека така треба да изгледа една држава, дека така треба да функционираат институциите, треба да се зароби и обштеството. Откако ќе се зароби обштеството, тогаш владењето е подполно. Како се случува тоа? Тоа не се случува само со полициска репресија. Напротив, тоа се случува со инфилтрирање, убризгување на идеи и на содржини во најчувствителните делови од обштеството. Не само граѓанските организации што се субституираат, ние сме сведоци дека во изминатите 6-7-8 години граѓанското обштество е субституирано. Дека оно што ние подразбиравме и тоа што во светот, во нормалниот демократски свет се подразбира под граѓанско обштество или организации на граѓанско обштество, овде има се помалку. Поточно тие што се останати се наречени агенти, злосторници, предавници, криминалци, се третираат соодветно како
kriminalci su predavnici i zlostornici i tako nadalje. Понатаму, медиумите како сериозен дел се разбира дека ќе бидат под контрола и дека ќе бидат потполно опфатени од една жестока спрега меѓу политичарите кои се корумпирани се разбира и бизнисот кој исто така е киднапиран. Вие во Македонија всушност немате вистински либерален капитализм. Тоа само така се однесува државата како суров либерален капитализм. Меѓутоа вистинскиот бизнес, тој е под контрол. Тој не смее во рамките на својата работа дури и да вработува онака како што смета дека треба. Туку, дури и вработувањето и во приватниот бизнес е диктирано од партиско-политички, па и полициски понекогаш структури. И се разбира, доаѓаме до образованието, да ве подсетам, оние што беа трето, четврто одделение кога Груевски дојде на власт 2006 година, оваа година гласаа за прв пат. Како мислите дека момче или девојка која сега има 18 години, има право на глас, би можело да ја артикулира својата политичка волја во еден бескрупулозен, крајно лошо изведен изборен процес како последица од децениска медиумска кампања и дробење на се што може да подразбере социјалната правда, би можело да се изјасни за параваните. Од таму мене ми беше големо изненадување уште пред неколку години, пред повеќе години, на самиот праг пријатно изненадување, самиот прагот, грозоморниот, налудничав проект Скопје 2014, кога се појави архибригади, се надевам да ти слушнаме нешто за тоа денеска. Уште повеќе и повосхитен бев кога ги видов десетици илјади студенти кои излегува на улиците и на сите нас овде, и не само во оваа сала, туку и во целата земја ни одржаа лекција по демократија. И исто така, на крајот, и ерупцијата со прислушуваните разговори која ја предизвика, прислушуваните разговори во која еден дел од овие овде присутни беа исто така прислушувани. И конечно, дојде до една бавна, мачна, меѓутоа сепак разрешница која се уште трае, до душа и кој знае уште колку ќе трае, но успеавме дури и на еден таков жесток авторитарен притисок врз општеството и врз државата да како општество, како граѓанки и граѓани да му одолееме. Како и да е, само да ја подсетам, бидејќи доаѓам од организација која се занимава со човековото право на глас, со бирачките права, сходно на тоа и ги набљудуваме изборите. Ние од 2006 година имавме 4, заклучно со овој декембрискиот, парламентарни изборни процеси кои сите беа воредни. Имавме нели редовни, локални, председателски и така натаму. Меѓутоа, парламентарните избори во Македонија се јасен показател за тоа како во земјата владее континуирано структурно насилство, кој ги има сите можни елементи за тоа што подразбира структурно насилство. Почувајќи од поставеност на институциите на тој начин што го тераат граѓанинот или граѓанката на крајна, на безпоговорна послушност и лојалност, завршувајќи со сериозно насилство преку институциите, преку полицијата, преку судовите, па и со матни, многу матни случаи во кои луѓе губат живот. Ова е истиот систем во кој новинари беа прогонувани, па и осудени на затвор. Ова е истиот систем во кој еден новинар и уредник, собственик на магазинот Фокус, се уште не знаеме точно како настрада, односно го изгуби животот меѓу два изборни круга во 2013 година. Ова е се уште системот
во кој многу луѓе, десетици луѓе, се во затвор со години затоа што се дрзнале да зборуваат против ваквото владење. Само што го споменав човекот кој беше под удар на таа и таквата власт. Кежаровски, здраво. Значи, имаме една таква ситуација во која едноставно општеството мора да биде заробено, и тоа се уште е заробено, иако се чувствува многу сериозен, многу силен здив на слобода и на ослободување, на резилиентност на тоа што значи општество, и особено граѓанско општество. Меѓутоа, во овој последен, би рекол, дел од ова, би рекол, епски, гротескна серија од настани и од процеси, имаме ситуација во која едноставно тие што ги држат полугите на власта се уште, и тие што ги имаат и црните пари се уште, тие што можат се уште да ги злоупотребуваат институциите на највулгарен и бескрупулозен начин, го задаваат ударот, се разбира на оние кои се највиновни за ова, а тоа се организациите на граѓанското општество. Затоа, ние можеме да очекуваме уште пожесток напад во иднина, во многу блиска иднина. Можеме да очекуваме конечно затварање на невладени организации, па не се исклучени ниту атентати, или пак несреќи со многу матен исход, односно објаснување во јавност. И не можеме да исклучиме ниту можност од посериозни конфликтни ситуации. Заради тоа граѓанското општество во овој момент има многу сериозна одговорност во овој последен дел, во оваа последна фаза, да покаже и зрелост, и солидарност, и цврстина, меѓутоа и еластичност внатре во своите редови, да може да се прилагоди на овие најнови услови и закани. Ние имаме пред нас задача во која треба јасно да ги збиеме редовите и да покажеме дека ова општество сака демократија, правда и слобода, а не авторитарност, структурно наследство, континуирани изборни измами и политичка корупција која влегла буквално во секоја пора од општеството и од системот. И тоа токму граѓанските организации, верувале или не, верувам дека се најважните ресурси на ова општество. Токму невладините организации. Колку и не изгледа фантастично, колку и не изгледа невозможно, токму секој од овие овде луѓе, било да се организирани во граѓански организации или се академски граѓани, професори, или се новинарки и новинари, индивидуалци или издруженија, иницијативи или движења, се оние што ќе го извлечат ова општество од многу опасната бездна на чии рак се наоѓаме. Се разбира со поддршка на засега единствената институција во која може да се има доверба, а тоа е што? Сега. Благодарам.